Opština Valandovo во 2015 година има испланирано 35 проекти. Вкупната вредност на сите овие проекти кои досега ги кажав се негде околу 50 милиони денари. Активниот буџет со кој располага Општина Валандово е за пофалба од аспект на тоа што 27% од креираниот буџет оди за плати и други трошкови за обслугување на општинската администрација, а 75% е во развојна компонента. Што значи, решивме дека средствата кои што ги собираме од граѓаните, повторно треба да ги вратиме. Како во инфраструктура и подобрувањето на животот на секој граѓанин во нашата општина.